И здраво на сите, јас сум Ивона Јовановиќ и добре дојдовте во моето ново видео. За денес имаме специјален мејкап туторијал. Пред да почнам, ќе ја завржам, нели, косата и ќе ги ставам моите нови очи, за да личам на Марио. Тука малку овој процес ќе потрае, затоа што тазе ми се очите и морам, нели, да научам да ги насадам. Откако ќе ги ставам очите, ги бришам солзите, оти морам да се расплачам кога ќе се видам во камера. Потоа следува една свинска маст со која ќе ја заштитам мојата кожа и додека размажувам се чувствувам фантастично, малку станувам бела, се прилагодувам на зимските денови кои доаѓаат, сакам да бидам Дедо Мраз, сакам да бидам снешко, потоа се млатарам за да се осушам што поскоро со палета која подоцна ќе ја видите. Откако ќе ставам свинска маст, ставам, што ставам, чекајте да видам што ставам, аха, уствари не ставам. Ништо. Продолжувам да ја сушам свинската маст, а не, додавам уште еден слој од мало прасенце. Со тоа сакам да изгледам некако понежно. Тоа се ќе го тапкам со едно такво бјути блендерче. Ова е мало бјути блендерче за толку сочна свинска мас, но ајде да пробаме. Оп, оп, оп. Скоро па готово, но нешто тука не ми чини. Ајде да видиме, ма не чини. Сепак јас ќе си го земам стариот бјути блендер, малку поголем, за побрзо да си ја завршам работата. И дур да кажеш оп, јас сум готова. Кажи ма сум убава, нели? Потоа следува нешто. А, ова е всушност моите нови очи, да ги малце разубавам. Гледате тоа како феноменално се вклопува. Сега веќе не личам на Марио. Ха-ха-ха. Леле, колку сум симпатична. Ставам и на другото око. И се чувствувам прекрасно. Дури смешно ми е колку се чувствувам прекрасно. Па полека го тапкам тоа, го размачкувам. И следува палета, односно некои други сенки со кои ќе ставам еден финиш на моите нови очи. Но, ете, малку да ги одвојам новите очи од моите веѓички, кои подоцна ќе мора и да ги некако да ги операм у живот. Добро, малку ставам бело, нели, да се вклопи на свинската маст која претходно ја намачкав. Леле, леле, леле. Леле, потица на мајка. После тоа ќе ставиме лабело, за да не ни се осушат усните, за она што следува. Да. Еве сега ви праќам бакнежи, да ви покажам колку сум симпатична. И следува скроз целосно да ги, нели, финишираме новите очи, малку да ги разубавиме трепките, ставаме црнило, го комбинираме со нашата душа. Да, леле. За да ставите нели, тоа како веќе се вика, мора да имате отвор на усни 2 на 5. Инаку ќе се размачкате. Мора устите да ви се отворени, широчина 5, должина 2 и така ноншалантно се мачка и станува прекрасно. Значи, прекрасно е, погледнете, погледнете, дужа, мзиту. Да. Сега, всушност, не знам ни сама што да ставам, но ајде ќе ископам нешто. Оп, друг нешто не можам да најдам. Леле, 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 леле. Чекај малце да се убрзам. Аха, добро. Сега ќе ги направам веќите. Нели ви ветив дека треба да ги оправам у живот, па ќе ставам исто такво ко на трепки што ставив и на веќи. Само ова ќе биде у друга боја. Леле, леле, леле. Види сега што сум. Феноменално. Значи, феноменално. За пожелети. За пожелети. Се шмекам же од страна. Добро е, сега откако ги завршив очите, доаѓаат на ред, што доаѓа на ред? Доаѓа на ред малку да ја покријам кожата. Добро, следува камена пудра. Со камена пудра, нели, ја матирам таа маст која претходно ја намачкав на себе. И сега лека по лека, не сијам више, но подоцна тоа ќе го поправиме. Добро. Сега тука нешто се шмешкам, флиртувам, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Добро. Сега следува делот каде што мора малку да се потамнам. Сепак е зима, мора да се направат некои контури, мора да се препознаеме по улица, да не се вклопиме во снегот. Така што ќе ставам малку нешто црно по бравчиња, да се направам демек тенка. Оп, оп, оп. Ете го. Како тоа се блендира. Еј, еј. Кажи, кажи. Шуба станав. Откако ги изблендирав обравчињата, следува малце и да го намалам челото. Оп, оп, тука малце, малце од друга страна, иако коса кога ќе пуштам нема никој да види колкаво ми е челото. Малце и носето да си го стеснам, да не бидам ко прасе. И откако завршив со тоа црнило, како и да се вика, контурирање, продолжуваме со сијањето. Сега е моментот, Јадранка, да сијаш. Ставај, ставај, а не давај. Мора малце и да светиме. Оти Нова година асоцира на светилки, лампиони и така натаму. И кога завршивме со хајлајтер, уствари тука нема крај, хајлајтер е живот. Хајлајтер се става дур не цркне човек. Кажи, кажи. И откако го ставивме всушност хајлајтерот, иако на крај пак си ставам јас и кога ќе се исклучи камерата, но ова е доволно за пред камера. Сега малце играм, се веселам, оти многу ми се чини дека сум убава и мислам дека дечко ќе си фатам. Добро. Имате Инстаграм доле, така да обавезно контактирајте ме. Сега следува моментот. Јас сум многу љубителка на ликовно и многу жалам што на мој факултет нема ликовно, па очите се колатерална штета. Сега следува туш. Кажи, колку сум прецизна, значи можам да бидам уметник. Уметник! Кој сака да му ставам туш за 500 денари? Јавете се исто во ДМ. Феноменално, феноменално. Се осеќам ко типична мустра. Гледајте тоа како се става. Права линија од прва. Значи, нема грешка. Нема грешка. Знам дека ми завидувате, знам, не мора да пишувате. Да. Еве, може да видите од блиску дека нема грешки. Значи, топ, топ, мачко, топ. Сега, откако го ставивме тушот, ред е за... За што е ред? Чекај да најдам, чекај да најдам, чекај да најдам. Аха. Ред е да си ставам од новото матило, да се изматира малце, затоа што, нели, многу ставив да сијам. Ете, ете ме, гледате. Значи, феноменално се чувствувам, се чувствувам ко богиња, леле, меченце. Многу сакам така да си се тапкам по носот со четкичка, слатко ми е. И да, сега следува крајот, односно карминот, да го финишираме денешниот мејкап туторијал. Да. Ова е некој Kylie Jenner курципалци. Не знам што е. Не е ни битно, у принцип, што на мене се ми стои. Да, гледате како си го тапкам. И сега на крај, нели ви реков дека пак ќе сијам, ставам малце на носето мое и ставам над устичкиве да ми изгледаат малку поголемки, оти тоа се прави оптичка варка така. И за ова што ви ја кажав тајната, на трансакциската сметка 01756810, пратете ми пари. Да. И вака изгледа мојот лук за денеска. Пресреќна сум што изгледам вака прекрасно и се надевам дека ми завидувате и ако пукнете од мака, леле, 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 бомба. Кажи. Да, и обавезно лајкнете го видеото, претплатете се на мојот канал и имајте убав ден. Многу ве сакам. Чао!